18. poglavlje. Al-Kahf. Peštera, objavljeno Meka, 110 ajeti. Bismillahirrahmanirrahim. Vo ime tona Allah, se milosni od, milostivi od. Благодарност му припаѓа на Аллах, кој на својот роб му ја објавува книгата и не ја дали скривена, туку исправна, за со тешката казна која тој ќе ја даде да опомене, а верниците кои прават добри дела со прекрасна награда да ги израдува, во која вечно ќе престојуваат и да ги опомене тие што велат, Аллах си присвоил син. Тие ништо не знаат за тоа, ани предците нивни, колку крупни зборови излегуваат од устите нивни, тие не говорат ништо освен лаги. Па зарем ти поради нив од тага потиштен ке бидеш, ако тие не сакаат да поверуваат во овој говор? Се што е на земјата ние како украс го создадовме, за да ги искушаме луѓето кој од нив поубаво ке постапува, а ние неа гола лединка ке ја направиме. Мислиш ли дека само жителите на пештерата и реким беа чудо меѓу чудата наши? Кога неколку момчиња во пештерата се засолнија и рекоа: Господару наш, подари ни ја својата милост и пружи ни во оваа наша постапка вистинско упатство. Ние во пештерата длабоко ги заспавме за долга низа години, потоа ги разбудивме за да покажеме која од двете групи подобро ке оцени колку време престојувале. А ние тебе ти ја кажуваме веста нивна според вистината. Тоа беа момчиња, веруваа во господарот свој, а ние упатството уште повеќе им го зголемивме. Ги зајакнавме нивните срца кога се кренаа и рекоа: Господарот наш е господар на небесата и на земјата, ние покрај него нема на друг бог да му се молиме, бидејќи тогаш тоа што е далеку од вистината би го говореле. Овој наш народ покрај него други богови прифатил. Зошто за нив јасен доказ не донесат? А има ли понеправеден од тој што за Аллах изнесува невистина? Кога ќе ги напуштите нив и тие кои покрај Аллах ги обожуваат, засолнете се во пештерата. Господарот ваш со својата милост ке ве облие и за вас тоа што ке ви биде корисно, ке ви го подготви. И ти можеше да видиш како сонцето, кога се раѓа, ја обиколува пештерата од десната страна, а кога заоѓа, ја обиколува од левата страна, а тие беа во средината нејзина. Тоа е Аллахов доказ. Кого Аллах ке го упати на вистинскиот пат, тој по вистинскиот пат ке оди, а кого во заблуда ке го остави, ти нема да му најдеш заштитник кој на вистинскиот пат ке го упати. И ке помислеше дека се будни, но тие спиеја, и ние ги вртевме час на десната, час на левата страна, а кучето нивно со испружени предни шепи лежеше на влезот, да ги видеше од нив ке избегаше и страв ке те фатеше. И ние исто така ги разбудивме за меѓусебно да се запрашаат: колку време останавме тука? Запраша едниот од нив. Останавме ден или дел од денот, одговорија. Господарот ваш најдобро знае колку сте останале, рекоа. Испратете еден од вас со овие ваши сребреници во градот
i neka vidi kada je jadenje, to je najčisto, i od nego neka vi donese hrana i neka bidevni matelen i nikomu neka ne zboruva ništo za vas, bidejki ako ti je doznat za vas, keve kamenuvat ili sosilavo verata svoja keve vnesat, i togaš toa što go sakate, nikogaš nema da go postignete. I nije taka storif me tije za niv da doznat, дека Аллаховото ветување е вистинито и дека во часот на оживувањето нема никаков сомнеж. Кога меѓу себе за нив се расправа, рекоа: изградете ограда на незиниот влез, господарот ниве најдобро знае кои се тие. А тогаш тие, чии што зборови најмногу се почитува, рекоа: на нејзиниот влез ке направиме светилиште. Некои ке речат: без тројца кучето нивно беше четврто, а некои ке речат: беа петмина, кучето нивно беше шесто, нагајајќи го тоа што не го знаат, додека некои ке речат: беа седуммина, а кучето нивно осмо. Кажи: господарот мој најдобро го знае нивниот број, само малкумина тоа го знаат. Затоа не расправај за нив, освен површно, и не прашувај за нив никого од нив. И за што било немој никако да кажеш, тоа сигурно ќе го направам утре, не додавајки, ако даде Бог. А кога ќе заборавиш, сети се на господарот свој и кажи: господарот мој ќе ме упати на тоа што е подобро и покорисно од ова. А тие во пештерата своја останаа 300 и уште 9 години. Кажи: Аллах најдобро знае колку останале. Тајните на небесата и на земјата само тој ги знае. Како тој гледа се, како тој слуша се. Тие немаат друг заштитник освен него, а тој не зема никого во власта своја за ортак. А ти кажувај го од книгата на господарот свој тоа што ти се објавува, на неговите зборови им нема изменувач, и ти, освен кај него, нема да најдеш никакво прибежиште. Биди трпелив покрај тие што на господарот свој му се молат изутрина и навечер, со копнеш за лицето негово и не спуштај ги очите своји од нив со желба за сјај во животот на овој свет, и не слушај го тој чие што срце да не спомнува невнимателно го направивме, кој страста своја ја следи и чии што постапки се далеку од разумни. И кажи: вистината доаѓа само од господарот ваш, па кој сака нека верува, а кој сака нека не верува. Ние на неверниците им подготвивме оган, чии што пламен од сите страни ке ги опфаќа. Ако побараат помош, ке им се помогне со течност слична на растопена ковина, која лицата ке ги испече. Ужасен ли напиток и грозно ли престојувалиште? Тие што ке веруваат и што добри дела ке прават, ние на вистина нема да дозволиме да им пропадне наградата за добрите дела. Сигурно ги чекаат еденски градини, низ кои реки ке течат, и во нив со белегзи од злато ке се украсуваат, и во зелени алишта од свила и кадифе ке се облекуваат, во нив на диваните потпрени ке бидат. Прекрасна ли награда и прекрасно ли престојувалиште? И наведи им како пример два човека. На едниот од нив две градини со лоза засадена му дадовме и со палми ги обиколивме, а меѓу нив ниви поставивме. Двете градини својот плод го даваа, ништо не недостасуваше, а низ нив река спроведовме.
Toj i drugi plodovi imaše i nad drugarod svoj mu reče, dodeka s onego razgovaraše. Pobogat sum od tebe i so podobro poteklo i vleze vo gradinata svoja, pravejki si nasilstvo na sebe si veliki. Ne mislam deka ovoj nekogaš ke propadne i ne mislam deka krajot na svetot nekogaš ke dojde. А ако му бидам вратен на господарот свој, сигурно нешто подобро од ова ке најдам. И другарот негов му рече, додека со него разговараше, зарем не веруваш во тој што од земја те создал, потоа од капка семе и на крајот потполн човек те направил? Што се однесува до мене, тој Аллах е мој господар и јас на господарот свој не му здружувам никого. А зошто кога во градината влезе не рече Машаллах, моќта му припаѓа само на Аллах. Ако гледаш дека кај мене има помалку богатство и помалку род отколку кај тебе, па господарот мој може уште подобра градина од твојата да ми даде, а на твојата невреме од небото да испрати, па да остане само лизгава лединка без ништо, или водата во понор да се слее, па да не можеш никогаш да ја пронајдеш. И пропадна плодовите негови, и тој почна да ги крши рацете своји, жалејки за тоа што во неа го вложил, а лозата беше нависната врз подпирачите своји, и тој велеше, камо среќа на мојот господар никојаш да не му припишува вздруженик. И немаше никој да може да му помогне, освен Аллах, а самиот на себе си не можеше да си помогне. Тогаш може да помогне само Аллах, вистинитиот, тој ја дава најдобрата награда и прави се на најубав начин да се заврши. Наведи им како пример дека животот на овој свет е како растение, кое и после натопувањето со вода, која ние од небото ја спуштаме, сепак останува суво и ветровите го разнесуваат. А Аллах може се. Имотот и синовите се украз во животот на овој свет, а добрите дела кои остануваат, подобри се кај господарот твој според наградата и подобри според надежта. На денот кога планините ќе ги остраниме и кога ќе ја видиш земјата потполно видлива, а ни веќе ги собравме, ниту еден не пропуштивме, тие пред господарот твој во редови ќе бидат наредени. Ни дојдовте така како што и првиот пат ве создадовме, а тврдевте дека нема да ви одредиме време за оживување. И книгата ќе биде поставена и ќе ги видите грешниците преплашени поради тоа што е во неа. Тешко нам ќе зборуваат. Каква е оваа книга? Ни мал, ни голем грев не пропуштила, се набројала. И ќе го видат запишано тоа што го правеле. Господарот твој нема никому да му направи неправда. И кога им рековме на мелеците, поклонете му се на Адем на сеџда. Сите се поклонија, освен Иблис. Тој беше еден од джинните и затоа сгреши кон заповедта на господарот свој. Па зарем него и потомците негови, покрај мене, како пријатели ке ги прифатите, кога тие ви се непријатели? Колку е шејтанот лоша замена за насилниците? Јас не ги зедов нив за сведоци во текот на создавањето на небесата и на земјата, ниту во текот на создавањето на нив самите, и за помагачи не ги земав тие кои на погрешниот пат упатуваат. И на денот кога тој ке каже,
Повикајте ги тие за кои тврдевте дека се мои ортаци, и кога ќе ги повикаат, тие нема да им се одзвијат, и ние меѓу нив ќе направиме место за пропаста. И грешниците ќе го здогледаат огнот и ќе се уверат дека во него ќе паднат и нема да можат да го избегнат. Ние во овој Куран на разни начини им објаснуваме на луѓето различни примери, но човекот повеќе од кој било друг е спремен да расправа. А луѓето, кога им доаѓа упадството, ги одвраќа од верувањето и од тоа на господарот свој да му се молат за прошка, само затоа што ја очекуваат судбината на древните народи или што чекаат да им дојде казната пред нив. Ние ги праќаме пратениците само за да носат радосни вести и да опоменуваат. А неверниците се расправаат, служејки се со невистини, за со тоа да ја негираат вистината и се исмејуваат со моите докази и со моите опомени. Има ли понеправеден од тој што кога со доказите на господарот свој се опоменува, а немарен кон нив, а го заборава тоа што рацете негови го направиле? Ние на срцата нивни прекривки ставаме за Куранот да не го сватат, а во ушите нивни глувост. И ако ти кон вистинскиот пат ги повикаш, тие, кога се такви, никогаш нема на вистинскиот пат да појдат. Господарот твој многу простува и неизмерно е милостив. Да ги казнува тоа што го заслужуваат, тој веднаш на мака би ги ставил, но нив ги чека одредениот час, од кој нема да најдат прибежиште. А тие села и градови ги уништивме откако жителите нивни сторија насилство и за пропаста нивна точно време одредивме. И кога Муса му рече на сопатникот свој: ке одам се додека не стигнам до местото каде што се спојуваат двете мориња, или долго, долго ке одам. И кога тие двајцата стигнаа до местото на кое морињата се спојуваат, заборавија на рибата своја, па таа во морето си направи пат. А кога се оддалечија, Муса му рече на сопатникот свој: дај ни ја ужината наша, бидејќи се изморивме од нашиот пат. Види, рече тој, кога застанавме кај онаа карпа, јас ја заборавив рибата. Самиот шејтан направи да ја заборавам, да не ти ја спомнам, па таа на чуден начин тргна кон својот пат во морето. Е, тоа е тоа што го бараме, рече Муса, и тие двајца се вратија по патот по кој дојдоа и најдоа еден наш роб, на кого милоста наша му ја подаривме и за тоа што само ние го знаеме, го научивме. Може ли да те придружувам? Запраша Муса. Но да ме подучиш на тоа со кое си ти исправно подучен. Ти сигурно нема да можеш со мене да се стрпиш, рече тој. А како би се стрпел за тоа за што ништо не знаеш? Ке видиш дека ке бидам трпелив, ако даде Бог, рече Муса, и дека нема во ништо да ти се спротивставувам. Ако веќе сакаш да ме придружуваш, рече тој, тогаш за ништо не ме прашувај, се додека за тоа јас прв не ти кажам. И тие двајца тргнаа. И кога влегоа на бродот, тој го продупчи. Зарем го продупчи за да ги потопиш тие што со него пловат? Ти направи нешто навистина лошо. Не реков ли јас, рече тој, дека ти навистина нема да можеш да се стрпиш со мене? Не ме критикувај за тоа што го заборавив, рече, и не прави во оваа моја работа тешкотија да ме снаоѓа. И тие двајцата тргнаа.
I koga sretna jedno momče, pa toj go ubi, Musa reče, zašto go ubi bezgrešno to dete koje nikogo ne ubilo? Ti napravi nešto na vistina mnogo lošo. Ne li ti rekov, reče toj, deka ti nema da možeš da se strpiš so mene. Ako po ova te prašam za što bilo, reče, togaš nemoj so mene da se družiš, kaj mene veke najde opravduvanje. I ti je dvajcata trgna. I koga dojdoja do jedan grad, gi zamolja žitelite nivni da gi nahranat, no ti je odbija da gi nagostat. Ti je dvajca vo gradot naidoa na jedan zid, koji samo što ne se srušil, pa toj go ispravi. Možeše, reče Musa, za nego da zemeš nagrada. Ova je razdelba pomegju mene i tebe, reče toj, ke te izvestam za tolkovanje to na toa, poradi koje što ne možeše da se vozdržiš. Vo vrska so brodot, toj je vo sobstvenost na siromašni luge, koji rabotat na more, i jas sakav da go oštetam bidejki pred niv imaš jedan vladetel koji go odzemaše sekoj ispraven brod. Во врска со момчето, родителите негови се верници, па се исплашивме тој да не ги натера на неред и на неверување, па сакавме господарот нивен наместо него да им даде подобар и почесен од него и кон со милоста поприближен. А што се однесува до дзидот, тој им припаѓа на две момчиња, сирачиња од градот, а под него е закопано нивното богатство. Нивниот татко бил добар човек и господарот твој сака од милоста своја тие да пораснат и да го извадат богатството свое. Сето тоа јас не го сторив по моје мислење. Ете, тоа е толкувањето за тоа, зашто ти не можеше да се стрпиш. И те прашуваат за Зулкарнејн. Кажи, за него ке ви кажам некои вести. Ние му дадовме власт на земјата и му дадовме средство за се. И тој тргна. Кога стигна до местото каде што заоѓа сонцето, виде како да заоѓа во некој матен извор и во близината негова најде еден народ. О, Зулкарнејн, рековме ние, или ке ги казниш, или со нив благо ке постапиш. Тој што правел насилство, рече, ке го казниме, а потоа на својот господар ке му се врати, па тој со тешка мака ке го мачи. А на тој што верувал и правил добри дела му припаѓа најубавата награда и нему ке му издаваме олеснителни наредби. И тој тргна понатаму. И кога дојде до местото каде што заоѓа сонцето, тој виде дека тоа излегува над еден народ, на кој ние не му дадовме од него со што било да се заштити. Така беше тоа, а ние го опфаќаме со знаењето сето тоа што го имаше тој. И тој повторно тргна. Кога стигна помеѓу две планини, пред нив најде народ, кој едвај го разбираше говорот. О, Зулкарнејн, рекоа тие, Јеџуџ и Меџуџ прават неред по земјата, па сакаш ли да ти собереме на доместок за помеѓу нас и нив да кренеш преграда? Подобро е тоа што мојот господар ми го даде, рече тој. Туку, вие само помогнете ми колку можете повеќе и јас помеѓу вас и нив преграда ке кренам. Донесете ми големи прачиња железо. И кога тој ги израмни двете страни на планините, рече,
duvajte, a koga go vžešti, reče, donesete mi rastopen bakar da go isturam. И така тие не може ниту да ја преминат, ниту да ја подкопаат преградата. Ова е милост од господарот мој, рече тој. А кога ветувањето на господарот мој ке се исполни, тој со земјата ке ја срамни, а ветувањето на господарот мој на вистина ке се исполни. И ние тогаш ке оставиме едните од нив, како бранови да се судираат со другите, и ке се дувне во рогот, па сите ке ги собереме. Тој ден на неверниците јасно ке им го покажеме джехеннемот, тие чии што очи беа прекриени со прекривка за мојата опомена и кои не можеа да слушаат. Зарем неверниците мислат дека покрај мене за богови можат да ги земаат робовите мои? Ние, на вистина, за престојувалиште на неверниците им го подготвивме джахеннемот. Кажи, сакате да ве известам за најголемите губитници на делата, чии што труд во животот на овој свет залуден ке биде, а кои ке мислат дека е добро тоа што го прават. Тоа се тие кои во доказите на господарот свој нема да веруваат и кои ке негираат дека пред него ке излезат. Поради тоа трудот нивен залуден ке биде и на судниот ден никакво значење нема да им дадеме. На нив казна джехеннемот ке им биде, затоа што неверници беа и што на доказите мои и на пратениците мои им се исмеваа. На тие што ке веруваат и што добри дела ке прават, градините на Фирдеусот гостопримство ке им бидат, во нив вечно ке престојуваат и нема да посакаат со нешто друго да ги заменат. Кажи, кога морето би било мастило за да се напиша зборовите на господарот мој, морето би пресушило, но не и зборовите на господарот мој, па дури и кога би го прошириле со море како него. Кажи, јас сум човек како и вие. Мене ми се објавува дека вашиот Бог е еден Бог. Па кој се надева на средба со господарот свој, нека прави добри дела и во обожувањето на господарот свој, нека не му припишува здруженик.